Добър ден, почитувани гледачи. Ние со гостинот веќе сме подготвени во студиото на емисијата Под лупа за уште едно одружење, за уште еден ден муабет и уште една тема. Од вторникот и официјално започна новата туристичка сезона со доаѓањето на првиот чартер со холандски гости. Денес малку на ова тема, но и на други, со господинот Ѓоко Апостолов, раководител на Атлер. Добре дојдовте во Лупа. Не е за прв пат, но имаме и повод и причина да поразговараме каква сезона ќе ни очекува, какви се плановите на локалната, но и за некои проекти кои што ги реализиравте и допрва ќе се реализираат од секторот Атлер. Добар ден, благодарам на поканата. Драго ми е што повторно сум гостин во оваа емисија. Како што напоменавте, символично со доаѓањето на првата група на туристи, може да се каже дека започна, ево да речеме, летната туристичка сезона, иако ние во изминати 4 години тој термин се обидуваме да го избегнуваме, имајќи предвид дека нашите заложби се туристичката сезона да трае преку целата година, односно да нема разлика помеѓу летна и вон летна туристичка сезона. А самите показатели тоа го покажуваат, иако надворот летниот шпиц, значи бројот на гости не е толку голем колку што е за време на летото, сепак преку целата година Охрид има како домашни, така и странски туристи. И она што посебно нас не радува е дека секоја година перманентно бројот и на домашните, и на странските, како посетители, така и ноќевања перманентно расте. Значи, сме успеале барем дел во она што сме имале намера да го направиме и очекувам позитивниот тренд да продолжи во наредните години што следат. Така. Значи, холандјаните веќе ни се традиционални гости и останатите туристи од земите на Бенелукс, но годинава најавивте доаѓање и на гости од Полска и од некои други земји во Европата. Што се ќе имаме ова лето како посетители во нашиот град? Затоа што домашните гости секако дека се за почитување, но некако стално претендираме да ги имаме во што поголем број и странските гости. Значи, кога зборуваме за традиционалните гости, може да зборуваме или да се насочиме кон оние гости кои што доаѓаат со аранжмани предходно организирани, значи тури или со чартер летови, како што кажавте, години наназад за наша среќа и големо задоволство повторно доаѓаат холандјаните. Оваа година, значи линијата од Амстердам започна од пред 2 дена и ќе трае до 27 октомври преку туроператорите Корендон и Туи, и според најавите се очекува над 23.000 гости да го посетат Охрид организирано од оваа држава. Секако тука се гостите и од Белгија. Понатаму, од минатата година започна чартер летовите од Тел Авив, од Израел, што представува исто така, би рекол, еден успех за нас, имајќи во предвид дека години наназад соработуваме со туристичките туроператорите од Израел, односно сме имали повеќе средби презентации со нив и верувам дека делумно и тоа допринесе за да се повторно возобнови, значи, Охрид како туристичка дестинација на израелскиот пазар. Линијата од Лондон, односно од Лутон, веќе трета година поред функционира. Започнува оваа година, започна 25 март и ќе трае до 25 октомври. Минатата година имавме над 8.000 британски туристи, што е навистина за почитување, и тоа треба да се напомене дека овие гости не доаѓаат организирано со предходно случени аранжмани, односно не представува чартер линија како што е случајот со линијата од Амстердам, и ова бројка е навистина оптимистичка, имајќи во предвид дека авионите кои што доаѓаат од Лондон се над 80% исполнети во просек, што покажува дека интересот за Охрид на британскиот туристички пазар е навистина голем. И ни дава за право да очекуваме исто така зголемување на овие гости, меѓутоа и една обврска да работиме повеќе за зголемување на гостите, односно поагресивна кампања и во Велика Британија. А од оваа година новина ќе биде, значи, доаѓањето, организираното доаѓање на гостите од Полска, поточно линијата Катовице-Охрид, која што треба да започне од 15 јуни до 21 септември. Според најавите, значи, се очекува околу 3000 гости кои што веќе имаат уплатено аранжмани да го посетат Охрид.
Ова е значи само еден дел од оние гости кои што доаѓаат како што кажав организирано и се ги користат, би рекол, поволностите на воведувањето на новите авионски линии. Тука уште не ја спомнав линијата Белград-Охрид, која што исто така представува како еден мост од претежно источноевропските земји, Русија и така натака за сите заинтересирани гости кои што нема директна авиолинија до Македонија или поточно до Охрид, така да ја користат, го користат Белград, и линијата од Базел, Швајцарија, која што исто така секоја година носи голем број не само на гости, туку и на луѓе кои што се на привремена работа во државите кои гравитираат околу овој аеродром. Ние и понатаму ќе се залагаме за отварање на нови дестинации, имајќи предвид дека странските гости најповеќе бараат, значи, да им биде овозможен брз транспорт, односно брз и едноставен превоз до саканата дестинација, затоа што доаѓајќи од овие подалечни земји на поинаков начин освен со авион, губат најмалку 2 до 3 дена во патување, што е прилично многу во однос на целокупниот нивни аранжман. Тука се надодаваат и гостите кои што доаѓаат во така наречените групни тури или балкански тури. Најмногу ги има, значи, од Турција. Јас морам да кажам дека иако холандјаните остваруваат најголем број на ноќевања годишно во однос на странските туристи, најголем број на посетители имаме од Турција, меѓутоа тие се дел од овие кружни балкански тури и нивниот просек на престој во Охрид од 2 до 3 ноќевања, додека кај холандјаните е 6 до 7. Така. Е, сега, дали имате направено некаква сондажа, колкав е бенефитот од овие чартер летови и од нискобуџетните летови кои што навистина се користат и еве доаѓаат се поголем број гости? Па видите, ако мислите на економскиот импакт, кој што треба да биде прецизно измерен, за да се каже каков е вистинскиот ефект на овие гости кои што доаѓаат, тоа генерално немаме направено, меѓутоа, од самите разговори кои што ги имаме со туристичките работници, со хотелиерите, со угостителите и така натака, сите кажуваат дека несомнено е висок бенефитот, имајќи во предвид дека нивните капацитети се исполнети, значи, многу однапред, односно може би една година пред да се пред да започне сезонат. Така да тоа ми олеснува многу нивната работа, имајќи во предвид тоа дека доколку хотелскиот капацитет е исполнет, односно резервиран сега за наредната година, тие своите планови во однос на собствениот развој може да ги планираат уште од сега. Така да ефектот несомнено е голем. Истото може да се види и при самојот, да речам, односно при самото присуство во Охридската чаршија или во гостителските објекти, кои што самите кажуваат дека секоја година се повеќе и повеќе странски гости доаѓаат во нивните туристички, односно гостителски објекти. Ние вршиме истражувања, анкетни истражувања во однос на тоа каква е побарувачката и кои се сите оние позитивни и негативни страни кои што ги посочуваат самите гости од една страна, а од друга страна, значи, кои се сите оние работи со кои што исто така позитивни и негативни се соочуваат и самите даватели на услуги. Врз основа на тоа, ние се трудиме, значи, да обезбедиме услови како локална самоуправа, да се подобрат нормално негативните елементи да се надминат, а позитивните и понатаму да се унапредуваат. Што покажуваат овие анкетни истражувања? Значи, што сакаат и што им недостига на гостите, а што пак од друга страна на нашите хотелиери, гостители и приватни станоиздавачи? Сите, значи, гости без исклучок, најпозитивно го оценуваат Охрид како целина. Културното наследство, историското наследство, љубезноста на луѓето, туристичката понуда како таква, затоа што Охрид сепак представува една специфична туристичка дестинација, која што не може да се спореди, да речеме, со туристичките дестинации покрај Мориња и така натака. Значи, генерално, како целина, Охрид представува нешто посебно, што, би рекол, многу потешко може да го најдат на другите места. Не дека сме
уникатни, не постои ништо друго на светот слично како нас. Меѓутоа, генерално Охрид го оценуваат како една дестинација која што пружа многу работи кои што не може да се видат на другите места. Меѓутоа, се разбира дека имаат и забелешки на одредени работи. Јас сега не би сакал да издвојувам поединечно, меѓутоа, забелешки имаат иконопштествените дејности, би рекол, работи, меѓутоа имаат забелешки и кон приватните работи во однос на начинот на сервисот на сервисирање на услугите во самите туристички капацитети и така натака. Меѓутоа сето тоа е, би рекол, во една блага форма, значи нема нешто што би се издвоило како некоја негативна појава која што е во пик, односно е, се јавува, доминира во споредба со другите, за да ние бидеме апсолутно насочени кон тој да мора да го решаваме. Има повеќе, значи, работи кон кои што се стремиме. Се разбира, инфраструктурата исто така е едно од најважните елементи кои што секој турист сака да го има пред себе, што повеќе да биде, значи, средена, односно да биде пофункционална. Хигиената, значи паркинг просторите и така натака, сето тоа се работи на кои што ние ги воочуваме и се трудиме, значи, постојано, полека да ги надминеме, затоа што преку ноќ ништо не може да се среди. Меѓутоа, полека сметам дека добар дел од тие негативни особини кои што ги имаш Охрид се надминуваат. Јас би го издвоил, ево да речеме, и една голема негативна особина која што имаше години наназад, а тоа беше приоѓањето на давателите на услуги или приватните станоиздавачи или нелегални посредници за издавање на соби на улица, па ајде да речам и малтретирањето на самите гости. Од година во година не дека е искоренето, меѓутоа е намалено. Се работи кон намалување на проблемот во така наречените диви агенции, диви даватели на услуги, меѓутоа сепак тоа не е нешто кое што исклучи во домен на надлежностите на локалната самуправа, туку се работи на мултисекторски, односно мултиинституционален проблем за кој што треба повеќе институции да го согледаат и да го решат тој проблем. А сепак и тука има подобрување. Така да верувам дека Охрид го добива вистинскиот правец. И уште една карактеристика која што можам да ја потенцирам за изминативе неколку години е агресивната промотивна кампања која што ја наметнавме за исфрлање на Охрид во преден план како дестинација која што вреди да се посети. И тоа сакав да ви прашам, значи, еден од предусловите е брзиот транспорт до нашата дестинација. Секој турист сака брзо и удобно да патува. И еве со овие чартер летови до некаде тоа се возможува, но сепак треба и да се испромовира, да се понуди нашиот град. Каде се представивте, каде се го понудивте и на какви се начини е испромовиран Охрид за да привлечеме гости? Значи, кои ви се таргет групи, затоа што не можеме ние да се расплиниме ни с целиот свет, туку треба да имаме некоја целна група каде што ќе се представуваме. Ние уште на почетокот на овој мандат направивме една анализа кои би биле потенцијалните земји како земји, емитивни земји од кај што може да се привлечат поголем број на туристи. Се разбира, тука голема помош имавме и од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, а воедно голем број на податоци ги црпевме и од самите локални гостители, односно туристички работници, кои што во секој случај имат поголемо искуство од нас и добро дојдени ни беа сите нивни препораки, насоки кои што ни ги даваа, сугести, за да знаеме на кој правец да се насочиме во однос на туристичката промоција. Она што ние од самиот почеток го променавме беше по-пасивно присуство на туристичките сајми како форма на промоција, имајќи во предвид дека настапот на еден сајм за да биде успешен треба да се потрошат многу пари. Сепак ние не бевме во можност да инвестираме толкави финансиски средства за да откупиме штандови на големи сајми, значи на сајми кои што се влијателни. Немавме толку финансиски средства за да направиме штанд кој што ќе биде впечатлив, затоа што од наше искуство најголемиот дел на посетители кои што доаѓаат на овие сајми, пред се визуелниот пристап до самиот штанд е она кое што најмногу ги привлекува и ги мами, така да се изразам. А од друга страна, како локална самуправа, ние не сме фактор кој што при
саемска промоција може да продава конкретни аранжмани како што прават, да речеме, самите туроператори кои што закупуваат штандови на саемите. Затоа што маркетиншкиот момент кој што се добива за време на овие саеми е најразноразни маркетиншки трикови кои што ги прават самите туроператори, туристички агенции за време на саемот. Попусти за време на саемот, не знам какви кампањи и така натака. Ние како локална самоуправа сепак не сме туристичка агенција да го продаваме Охрид, ние можеме само да го промовираме она што се продава, односно постои како туристички производ. Така да мало отстапивме од тој правец, не дека не учествувавме, учествувавме директно помалу, меѓутоа индиректно преку промотивен материјал учествувавме преку агенцијата за поддршка и промоција на туризмот на сите сајми на кои што тие настапува. Она што ние го презедовме како една мерка, како новитет во нашето работење и организирањето на туристички промоции во таргетирани земји. Започнавме со туристичката промоција во Страсбург, во Советот на Европа, каде што беа поканети над 100 представници на Советот на Европа, каде што беше промовирана македонска и охридска традиционална храна, традиционални пијалоци, традиционална музика, се разбира промотивниот материјал и преку различни презентации кои што таму на лице место ги направивме, го промовиравме Охрид во она светло кое што и во пракса може да се види. Значи, сиот оној туристички и потенцијал што го нуди Охрид, меѓутоа и туристичкиот производ. Продолживме со иста таква промоција понатаму во Прага, па имавме во Виена, имавме во Белград, во Сараево, во Нови Сад, направивме една бирекол помала таква промоција во Израел и последната промоција која што ја имавме во Москва, во Русија. На овие промоции кои што ги работиме најчесто во соработка со нашите амбасади во соодветните земји, каниме најголем дел туристички работници, односно представници на туроператорите од таа држава, туристички агенции и медиуми. Медиумите ни се исто така со посебен акцент, затоа што нивното доаѓање на ова промоција само ке овозможи една бесплатна реклама или бесплатна промоција на она што ние сме го направиле таму, а воено и промоција на Охрид како туристичка дестинација. И од досегашната пракса, значи, можам да кажам дека сите буквално промоции поминале и беспрекорно, имале голем, би рекол, успех во однос на запознавањето на туристичките работници од тие држави со Охрид, имајќи во предвид дека, рака на срце, во голема мера Охрид и недоволно е познат на странскиот пазар, односно туристички пазар, односно има простор многу повеќе Охрид да се промовира, затоа што сите оние кои што понатаму не само присуствувале на овие промоции, туку и дошле после во Охрид, се убедиле во сето она што ние таму сме го промовирале или зборувале и понатаму се ангажирале да се стави Охрид на туристичката мапа на тие држави. И вториот начин, односно метод на кој што исто така сметам дека успешно Охрид во овие 4 години го промовиравме преку така наречените промотивни или фам тури, кои што 3 години соред, оваа година четврта треба да организираме во септември во Охрид, на која што исто така во соработка со македонските амбасади во одбрани земји ги каниме на 4-дневен престој во Охрид на наш товар. И за време на тој престор, значи престој и туристичките работници и медиумите кои што се присутни имаат можност во живо да се уверат со сето она што ние претходно сме им го зборувале, да речеме, за време на промоциите, да остварат директни средби со туристичките работници во Охрид, да ги видат нивните понуди, нивните капацитети, односно нивниот туристички производ, и на тој начин потоа од една страна да остварат директен контакт и соработка со нив преку веќе склучување на договори, а медиумите од друга страна во овие 3 години направија фантастични репортажи и прилози за Охрид во соодветните држави од каде што беа дојдени, и то повторно ќе речам бесплатно, односно за многу малку пари, затоа што трошокот кој што ние го имаме за нивниот престој во Охрид и организација на целиот овој настан е минорен во однос да се откупи, да речам, медиумскиот простор во соодветниот медиум за истиот резултат кој што го добиваме ние
на ваков начин. Така. Е, сега, се вове е невозможно ако немате соработка со другите чинители во туризмот. Значи, туристичките агенции, хотелиерите, угостителите и така натаму. Каква е соработката со нив и дали наоѓате заеднички јазик? Јас можам да кажам дека до сега сме имали многу коректна и добра соработка. Ние се трудиме секоја година и во очи на сезоната, летната туристичка сезона и по завршувањето да ги согледаме, значи сите оние позитивни и негативни работи, ако состаносите се држат пред сезоната, што е тоа што треба да се обрне внимание за време на летната туристичка сезона. Ако е после завршувањето на летната сезона, се прави еден вид на сумирање на таа сезона и повторна анализа што треба да се подобри. Меѓутоа, од друга страна, соработувам и во односи на организација на сива овие настани, кои што предходно ги кажав, затоа што тие се тие кои што треба да бидат најприсутни на овие настани. Повторно ќе потенцирам, ние како локална самуправа може да го промовираме Охрид, меѓутоа не можеме да го продаваме. А туристичките работници се тие кои што треба да го продаваат Охрид, односно своите капацитети, не буквално Охрид. Затоа нивното присуство и нивната соработка за организација на вакви настани и за нивно присуство на овие настани е од врвен приоритет и од големо значење, затоа што непосредниот контакт кој што го остваруваат со нивните колеги од соодветната земја каде што се врши промоцијата е главниот резултат кој што треба да произлезе за да имаме понатаму бенефит од тие промоции. Каква сезона очекувате, земајки во предвид колку и од каде се гостимавме минатата година, ќе имаме ли подобра или полоша сезона од лани? Што мислите? Ние сме оптимисти, како и секоја година. Се разбира, доколку ситуацијата биде стабилна, пред се политичката, не би сакал да зборувам и за безбедносната, според најавите Охрид и ова година треба да ја надмине предходната. Доколку минатите години имавме, например, во просек 15% зголемување на бројот на странски посетители и ноќевања, а во последните 3 години повторно го вративме растот на домашните туристи, што не беше случај предходно 7 години наназад, затоа што ако, да речеме, 2007, 2008, 2006 година, од вкупниот број на туристи и ноќевања, најмалку 70% беа домашни туристи, и остварувае најголем број на ноќевања. Од тогаш па до пред 3 години, до 2014 година, нивниот број перманентно опаѓаше. И како број на посетители, како број на ноќевања. На што се должеше тоа? Дали имате направено? Да, разговарано е, правени се анализи. Значи, според нас се должи од повеќе фактори. Ако се вратиме назад во периодот во кој што Охрид ги поставуваше рекордите во бројот на домашни посетители, моменталната тогашна, би рекол, и регионална и политичка состојба беше дека пред се гостите од Србија, кои што традиционално се најбројни кај нас, односно беа најбројни кај нас, во тој период, значи, не одеа во Хрватска од политички причини. За Грци им требаа визи и им беше релативно поскапа дестинација за разлика од Охрид. Со Црна Гора исто тогаш настана раздвојувањето, па имаше определен период на бойкот, би рекол. И помалиот број на авионски врски кои што ги имаше тогаш Белград со туристичките дестинации, и Охрид им беше како една алтернатива која што им беше добре дојдена. Односно, ја користеа и беа презадоволни од тоа. И, значи, зборувам за странските гости, а исто така во тој период, значи, може би горе-долу од истите причини домашните, односно македонските туристи останува го преферираја Охрид, односно и другите туристички овај дестинации во Македонија. Меѓутоа, со визната либерализација, со подобрувањето на меѓусебните односи, подобрувањето генерално на регионалната клима, а и воведување на, мора да се каже, многу привлечни аранжмани на морските дестинации, не само во Грција, туку и во Албанија, во Турција, па и подалеку. Отворањето на нови авионски линии, значи, се овозможи да се добие поширока лепеза на дестинации кои што ќе можат да бидат ползувани од страна на гостите како од Македонија, меѓутоа и на странските, да речеме, првенство на гостите од Србија. Од тогаш, бројот
потенцирам на домашните туристи, бидејќи во тој период значи се започна и со мерките кои што се преземеа за зголемување на бројот на странските туристи, воведување на чартер линии, субвенции и така натака, и на тој начин перманентно почна се зголемува бројот на странски туристи, што е чиста статистика. Значи тука не е субјективно мислење, него статистички показатели. Меѓутоа, за жал, почна се намалува драстично бројот на домашните туристи. Сигурно тука свој удел има и влошувањето на патната инфраструктура кон Охрид. Јас сум убеден дека и тоа беше еден од мотивите кој што Охрид беше избегнуван како туристичка дестинација, меѓу другото. И до 2013 година имавме перманентен пат на бројот на посетители, домашни посетители и остварени ноќевања. Меѓутоа, она кампања ние која што ја имавме и како локална самоуправа, меѓутоа и генерално како држава во однос на промовирањето на Охрид и другите македонски туристички дестинации кај македонците, вроди со плод. Јас не би навлегувал дали има и други економски, политички или било какви причини кои што повторно ги вратија македонците назад во Охрид. Меѓутоа, добро е што повторно домашните туристи се вратија назад и во изминативе 3 години ни имаме зголемување на бројот на домашни туристи и на остварени ноќевања. Така да, минатата година имавме околу 110.000 домашни туристи кои што реализираја 530.000 ноќевања. За разлика, например, странските туристи имавме 230.000 посетители, односно вкупно 230.000 посетители со 830.000 ноќевања, значи околу 300.000 ноќевања имавме од странските туристи. И оваа бројка, ако до пред 2 години се повеќе и повеќе се приближуваше да се изедначат бројот на странски и домашни, сега таа разлика може би останува иста помеѓу странските и домашните, односно домашните се во предност, меѓутоа и едните и другите растат. Така да искрено очекувам во наредниве неколку години да дојдеме до бројката од 1 милион остварени ноќевања за една година. Некако за наша несреќа, бидејќи Охрид е еден најголем туристички центар во Македонија и сите очекуваме таа туристичка сезона, секој од свој аспект, ни се случува некои најмили настани токму пред сезоната. Еве и сега со овие политички превирања, со некоја политичка нестабилност, која што мислам, барем така кажуваат информациите во земјите од обкружувањето, па и во европските земји се прикажуваат многу полошо отколку што се. Доказ за тоа е и што голем дел од српските гости кои што сака првомајските празници да ги поминат во Охрид, ги откажаа своите аранжмани. Дали можеме тука на тој план нешто да направиме, да поработиме, да им ја представиме состојбата онаква каква што е? Значи, за сега, фала Богу, е стабилно и е безбедно. Се надеваме дека и понатаму ќе остане така. За жал, состојбата онаква каква што е не ја дут за нас за привлекување на гости. За жал. И како што кажавте, тоа не е само ова година, туку е веќе неколку години наназад. Дали со протести, дали со кубановските настани и така натака. Ние пред 2 години, која беа немилите настани во Куманово, имавме итни средби со станоци со сите чинители, директни и индиректни во туризмот. Успеавме со големи заложби да ја амортизираме делумно состојбата, која што тогаш почнуваше да ескалира во однос на откажувањето на аранжмани и пред се на објавите на странските амбасади и медиуми за тоа да се избегнува Македонија како туристичка дестинација. Пред еден месец на покана на Хотан бев присутен на еден состанок на кој што се разговараше во очи на летната туристичка сезона за тековни теми. Јас апелирав, значи, како број еден во агендата да се стави тоа што ни се случи пред 2 години, односно да не чекаме не дај Боже, значи тоа никој не го посакува, да ни се случи било што врз основа на кое што повторно има такви апели од страна на амбасади, написи во медиуми и така натака, дека Македонија не е безбедна дестинација и врз основа на тоа ќе почнат да се откажуваат аранжмани, туку да се направи една припрема или стратегија
Како би дочекали ние на таква ситуација? Најдобро е да не се случи ништо и стратегијата да остане само како еден документ во ФИОКА. Меѓутоа, добро е да се има тоа. Јас апелирав на тој состанок сите чинители максимално да се ангажираат во однос на собственото поле на делување, меѓутоа и оно што е најбитно организирано. Затоа што пред две години успеавме да организираме состаноци, врз кои што со сите институции заедно упативме апел до сите амбасади, до меѓународни медиуми и така натака, дека ситуацијата во Македонија генерално е безбедна и покрај тоа што се случи во Куманово. Значи, тоа би било само една аналогија, односно сегашна ситуација би била една аналогија на тоа што се случи пред две години, така да пред неколку дена видов дека председател на ХОТАМ излезе со една изјава дека треба да се делува и јас сум убеден и ќе бидам среќен доколку повторно заедно сите, значи, седнеме и се договориме околу тоа како би... Има ли некакви би... најави, нешто конкретно? Се уште ова во моментов остана, за жал, на иницијатива и јас се надевам дека ќе се најде начин како да се седне на една маса за да се најдат најубавите, односно најефикасните начини како да се излезе во пресред на евентуално таков, на таква ситуација. Значи, никој тоа не го посакува. Каде и да одиме, со кого и да се среќаваме, сите не прашуваат каква ќе ни биде сезоната. Според најавите, сезоната ќе биде подобра од минатата. Тоа е факт. Меѓутоа, има да фактор над... кој што не може да се предвиди. Точно, да. Не може, значи, да делуваме на ниту ние како локална самоуправа, ниту самите туристички работници. Меѓутоа, заедно можеме да излеземе со еден апел или сообщение дека Охрид и Македонија генерално се безбедни. Ако ништо друго, барем во моментов имаме голем број на странски туристи кои што постојано, значи, се шетаат низ Охрид и буквално не може да се види никаков, би рекол, страф или некоја несигурност да чувствуваат кај нив во однос на тоа дека делот моменталната политичка ситуација се рефлектира врз секојдневното живење. Така да, јас искрено се надевам дека и посакувам да не дојде до тоа, меѓутоа треба да видиме спремни доколку, не дај Боже, дојде до таква ситуација. Така, да делуваме како што велат од СВР превентивно, да се надеваме дека нема да има потреба, но сепак да бидеме подготвени на нешто такво. Се надевам дека имаме успешна туристичка сезона на задоволство на сите и за подобрување на економската состојба и на поединци, но и воопшто на економијата во градов. Овде ќе завршиме првиот дел од разговорот, малку ќе ве одморам, а потоа ќе направиме една рекапитулација на овој 4-годишен мандат, како истече и дали ги реализиравте оние проекти кои што ги имавте зацртано. Повелете во плажа и ресторан Потпеш. На веќе добро познатите рибни специјалитети, а од сега и оригинална италијанска пица. Потпеш. Рај на Охридската ривиера. Сакате да носите леќи, но очите ви се често суви? Затоа се тука Макулин Фреш капките. Симптомите на суво око и црвенило исчезнуваат за миг. Вратете го сјајот во очите со Макулин Фреш капките. Диетфарм. Автосервис Маджар го проширува својот тим со нови автомеханичари со и без работно искуство. Можност за вработување која не смеете да ја пропуштите. Доколку сакате професионално да се надоградите во сервисирањето на автомобили, пријавете се веднаш. Автосервис Маджар постојано воведува најнови технолошки достигнувања во својата работа. Најново во Македонија, компјутерска замена на масло во автоматски менувачи, репарација на мотори и менувачи и целосна диагностика на електрониката во вашите автомобили. Автосервис Маджар ве очекуваме. Fish and Lounge Bar Лихнидос продолжува да ги слави вашите големи и мали успеси и радости заедно со вас. 8
луксусни апартмани представуваат спој на традиционалниот и модерниот дизайн. Остануваме препознатливи по рибните специјалитети, но и по специјалитетите од македонската национална кујна. Лаунч бар и апартмани Лихнидос во срцето на Охрид, на градскиот плуштад, на само неколку метри од езерото. Секој викенд со жива музика, опуштете се по напорната работна недела. Fish and Lounge Bar Лихнидос. Бутик Хепи, специализирана продавница за детска облека и модни додатоци за деца на возраст од 0 до 16 години. Одличен квалитет по пристапни цени. Најнови модели на дресови од омилените фудбалски звезди. Тука се и веселите модели со ликовите од цртаните филмови: Frozen, Маша, Spider-Man, Mickey и Мини Маус и многу други. За активно и разиграно детство, најголем избор на тренерки. Елегантни фустанчиња и оделца за малите дами и джентлмени. Тренди фармерки за модерни момчиња и девојчиња. За најмалечките, се што е потребно од бебешка облека до постелнини, квалитетни и нежни, како допирот на мама. Голем избор од најдобрите брендови. Breze, Next, Pampela, Veive. Бутик Хепи. За среќни деца. 20 години. Растеме заедно. Апостолов ни заврши паузата, малку се одморивме. Продолжуваме со нашиот разговор и како што веќе најавив, ќе направиме една рекапитулација на овие 4 години. Завршува мандатот на ова локална самуправа, на ова постава и вие како раководител на ТЛЕР. И сега се прават некакви сондажи што е сработено, што можело подобро, може би што било и плюс направено. Како сте задоволни вака на крајот на денот, кога ќе се навратите наназад? Колку успеавте во се она што беа некои ваши планови и проекти? И докаде се? Значи, знам дека дел се реализиран и дел се во тек. Како ќе тече сето тоа понатамо? Па, нескромно е, ако кажам, дека сум и повеќе од задоволен од она што го зацртавме на почетокот и се после 4 години може да направиме еден рекапитулар за тоа колку успеавме во реализација на проектите и на активностите кои што ги имавме зацртано. Делот, моето излагање може да биде пресликано и во претходниот дел од разговорот, односно во резултатите кои што ги напомена во однос на развојот на туризмот, зголемување на бројот на туристи и така натака. Меѓутоа, јас овдека би се осврнал и на работењето на Оделенијето за локален економски развој. И пред се би истакнал дека како една најголема придобивка која што во овие 4 години можам да кажам и да издвојам е формирањето на еден добар, стручен тим кој што се усоварши во однос на професионалниот начин извршување на работните задачи и пред се во однос на подготовка и имплементација на проекти со посебен акцент на европските проекти. Во овие 4 години секторот за туризам и локален економски развој реализираше или се уште реализира вкупно 36 проекти со вкупен буџет од 1.290.062 евра. Од нив 4 се во фаза на имплементација, се уште, односно 2 се во фаза, а 2 се пред подпишување на договор од најновата програма на ИПА и на Балкан Медитеранијан.
два се во фаза на имплементација, 32 се веќе завршени. Така да тоа ми дава за право да бидам задоволен од она што го наметнавме како една цел која што сакаме да достигнеме, се разбира. Секојаш има можност за повеќе. Меѓутоа, со оглед на фактот дека добар дел од самите активности кои што вработените во секторот ги работат овие 4 години, на еден начин беа и своевидна новина во своето работење, како за нив, така и за мене, повторно ќе кажам дека во најголем дел успеавме да ги реализираме за цртаните цели и се надевам дека и во иднина ваквото темпо на работа ќе продолжи. Кои се вака проекти кои што се позначени за одбележување? Рековте 30 и колку? 36. Да. Значи, од тие 36, кои би ги издвоиле како позначени во економскиот развој на општинава? Во секој случај, она што во прв план би го издвоил е воспоставувањето на една, би рекол, редовна пракса во овие 4 години на добивање на проекти од ИПА програмата, што за жал предходно не беше случај. Значи, 2013 година, односно 2014 почетокот, Општина Охрид за прв пат во својата историја доби проект од ИПА програмата, прекогранична соработка меѓу Македонија и Грција, тоа беше проектот Waternet, кој што го завршивме овој јануари. Потоа го добивме вториот проект од истата програма, поддршка на прекогранично предприемништво, проект кој што е се уште во тек и треба да заврши кон крајот на септември, меѓутоа многу известно дека ќе има неколку месеци пролонгирање на барање на сите партнери на овој проект. Исто така, за прв пат Општина Охрид доби и реализира проект од КОСМЕ програмата. И според моите сознани, Општина Охрид и единствената локална самоуправа во Македонија, која што има добијано проект од оваа програма, станува збор за проект од Лактив Туризам, односно проект со кој што се дефинира Охрид, односно се креира туристички аранжмани за повозрасна категорија на гости над 50 години во летната туристичка сезона. Еве, баш од утре започнува и ја пречекуваме првата група на 60 туристи од оваа категорија кои што ќе дојдат од Италија. И тоа представува еден пилот тест во однос на тоа колку овие гости ќе бидат задоволни од она што Охрид го нуди како туристичка дестинација согласно нивните барања и нивната возраст. И доколку сето тоа биде успешно, значи ќе се креират тие туристички аранжмани за овие гости и ќе бидат продавани понатаму во земјите кои што се партнери на овој проект. Тоа се Италија, Словенија, Шпанија и Република Ирска. Колкави се можностите за извлекување пари од европските фондови? Значи, па, јас би рекол неограничени. Значи, затоа напоменав пред малку дека според мене најголемата придобивка во овој 4-годишен мандат е тоа што се створи една одлична, добро обучена екипа која што знае да подготува, да пишува проекти и да ги реализира, да ги имплементира. Затоа што ИПА програмата е само еден дел кој што ние би рекол досега бевме на еден начин ограничени за аплицирање на проекти само во оваа програма. Како што кажав, значи, добивме проект од програмата КОСМЕ, добивме проект од програмата Балкан Медитеранија, што исто така прв пат Општина Охрид да добие проект од оваа програма. Тоа е проект за интеррегионално управување со културното наследство, од кој што Општина Охрид ќе добие 170.000 евра за дигитализација на културното наследство. Така да има голем број на програми. Меѓутоа, тие се поприлично, би рекол, захтевни, односно комплицирани за да се подготват проектите, а уште многу потешки за да се имплементират. Со оглед на тоа што Европската Унија и институциите кои што ги доделуваат овие грантови се базираат на премногу обемна бирократска процедура во однос на документација, за тоа треба да се има, значи, вистина спремни, добро обучени луѓе кои што ги знаат правилата, процедурите, за да не се само реализира тој проект, него понатаму да се поминат и сите
по натамошни ревизии кои што следуваат по завршувањето на проектот. Значи, рековме, неограничени се можностите за да се исцрпат пари од европските фондови, но не е лесно да се добие еден проект. Значи, не. Треба навистина темелно да биде изготвен и да се фатиш во коштец со се она што го бара Европската унија. Видите, значи, не е само самата подготовка на проектот. Значи, пред се треба да имаш обезбедено добри партнери, кои што ќе бидат дел од овој проект, затоа што ни еден проект не може да се аплицира самостојно. Треба да имаш партнери, најмалку еден од собствената држава и најмалку два од земјата партнер, кој што е од програмата. Така да и меѓусебната соработка, односно начинот на менаджирање на работата со партнерите, исто еден, би рекол, процес кој што бара искуство, кој што бара знаење, кој што бара работа. Особено, повторно ќе потенцирам, е доста специфично, специфичен и обемен начин на водење на самата документација на овие проекти, затоа што понатаму по завршувањето на проектот има доста строги и обемни ревизии од страна на Европската Унија за правилноста на имплементацијата на овој проект. И врз основа на тоа како ќе ги реализираш претходните проекти, така ќе си го подобрува своето CV и својот рейтинг за настап на секој нареден повик. Значи, зголемувањето на, хајде така да се изразам, билдањето на CV-то и на рейтингот во однос на успешна реализација на проекти, не само квантитативна, туку и квалитативна, ти дава предност за понатамошните повици, понатамошните програми кои што, на кои што има можност да се аплицира, да се биде еден чекор понапред во однос на можностите за добивање на нареден проект. За кој проект ви е жал што не сте го добиле? Па, вака да ви кажам се искрено, значи, од првиот повик 2013 година меѓу Македонија и Грција аплициравме со три проекти, добивме два. Тоа беше првиот повик. Понатаму следеше повикот за Косме програмата, аплициравме со еден, добивме еден. Следуваше повикот за меѓугранична соработка меѓу Македонија и Албанија, аплициравме, меѓутоа бевме одбијани само исклучиво од една причина, затоа што вкупниот буџет на оваа програма беше околу 1.400.000 евра и целта на институциите кои што ги евалуираат овие проекти, беше да се финансира што поголем број на проекти, а не имавме заедно со албанскиот партнер аплицирано во однос на лимитот, значи вкупно 400.000 евра, и ни беше кажено дека тоа беше единствената причина ради која што проектот се одбија, затоа што доколку беше прифатен, неќе можеше најмалку три останати проекти да бидат помали финансирани. Потоа следеше програмата, новиот повик од програмата со Грција, од ИПА програмата, кроз прекогранична соработка со Грција. Аплициравме со два проекти, добивме еден проект, меѓутоа активно учествувавме и во подготовката на проектот на Охридски комуналец, кој што е од истава програма и кој што го добија тие. И последната беше од Балкан Медитеранијан програмата, во кој што аплициравме со два проекти, ја добивме еден, така да можам да кажам дека една вкупна 60-70% реализација, спортски да се изразам, имаме, што од една страна ни дава, како да кажам, право да бидеме задоволни и срекни дека добиваме проекти, меѓутоа, верувајте, представува една огромна обврска во однос на тоа, во однос на нивната правилна наменска, законска имплементација и пред се извлекувањето на вистинските резултати за кои што се обезбедени тие средства. И тоа е она што, кон кое што најмногу се стремиме да го подобриме собственото знаење, собственото искуство во однос на имплементација, учење на самите процедури, значи запазување на методологијата и така натака, имајќи во предвид дека со тоа што на секој повик каде што сме аплицирали сме добивале најмалку барем по еден проект, ни го, пак ќе кажам, крева рейтингот, ни го збогатува CV-то, меѓутоа ни дава и уште поголеми обврски одговорности кон реализација на овие проекти, кон оправданото трошење на средствата кои што се предвидени со самите проекти и нормално успешно завршување после финалните ревизии.
Бидејќи ни остануваат уште колку уште помало од 15-тина дена кога завршува официјално мандатот на оваа локална власт и на оваа постава. После 15 мај, значи, ќе имаме само техничка локална самоуправа. Што понатаму со овие проекти кои што се во тек или кои што допрва следуваат, за кои што имате подпишано договори или треба да подпишувате договори, каква ќе биде нивната судбина, бидејќи се поизвестно дека за скоро време нема да имаме локални избори, може би на есена, може би подоцна. Што во овој вакуум период, што ќе се случува? Губиме ли континуитет тука, губиме ли нешто или продолжува тој процес? Како ќе се одвиваат работите? Па искрено ви кажам, досега немаме добиено никаква насока или барем информација како после 15-ти ќе продолжиме барем со имплементација на овие проекти, имајќи во предвид дека секој документ, решение, одлука, исплата подпишува градоначалникот на крај. Така да немаме добијано никаква информација како ќе се одвива понатаму процесот на имплементација на овие проекти. Меѓутоа, она што го знаеме е дека Европската делегација во Скопје ја знае повеќе од добро ситуацијата, свесна е за тоа и ќе најде начин како да ни излезе во пресред не само нас, туку на сите оние кои што имаат добијано вакви проекти, без разлика дали се локални самоуправи, дали се невладини организации, други институции. Меѓутоа, решение мора да има. Ако ништо друго, според најавите, проектите кои што се тековни, односно се во моментов се имплементираат, ќе добиеме значи определен период на пролонгација, односно нивно продолжување, за да се запази значи онај периодот кој што е предвиден за реализација на тие активности, со може би еден вакуум простор измеѓу. Меѓутоа, не би можел со сигурност да кажам. Инаку, теориски би рекол, работите продолжуваат и понатаму нормално. Ние баш на 16 мај сме на состанок во Солун за преговори околу буџетот за еден од новите проекти кои што ги добивме од ИПА програмата, така наречениот budget clearing. Така да, оние активности за кои што нема пречка си течат нормално, а сите други кои што од технички аспект би имало некое спречување во однос на нивната реализација, јас сум убеден дека ќе се најде решение, бидејќи не е само Охрид, сите општини во Македонија се соочуваат со истиот проблем и да се надеваме дека барем до распишувањето на новите избори, дека ќе имаме едно преодно решение со кое што и ние, како реализатори и имплементатори на проекти, меѓутоа и локалните самоуправи во сиот свој обем и капацитет ќе може да ги сервисираат потребите на граѓаните нормално. Така. Благодарам за ова учество во Лупа. Еве вака малку под Лупа го ставивме одделението за туризам и локален економски развој. Сме имале ние соработка континуирано во цел овој 4-годишен период за се она што се случувало. Сме информирале, сме биле во контакт. Не знаеме како понатаму ќе се одвиваат работите. Сите сме во очекување на нова локална власт, на нова постава, но како и да е, ова одделение веќе има поставено една основа, базата е направена, се останува да продолжат работите понатаму и да се оди по тој пат кој што го зацртавте и да се освојуваат уште повеќе европските фондови, да се црпат европски пари. Да, искрено се надевам дека трендот кој што ние би рекол го наметнавме и методологијата на работа ќе биде имплементирана и понатаму без разлика од која постава. Значи, се надевам во интерес пред се на граѓаните. Значи, се ова што се прави е првенствено најголема мотивација ни е исполнување на одредени потреби на граѓаните кои што можат на ваков начин да се реализираат. Јас, како еден пример само би го взел, првите 200 метри од пешачката патека према Горица, од мостот кон Горица, се е финансирани токму од проектот Вотарнето со европски средства. А така и започна. Може би, ако да, не беше овој проект, немаше ниту да се направи таа патека. Потоа беше иницирана локалната и допродолжи со реализација. Јас би бил среќен ако е така, затоа што ќе имаме основа да кажеме дека сме биле иницијатори на една прекрасна патека која што сега представува еден
вистински симбол на градот и место кое што е се повеќе и повеќе посетувано од Охригјани, а во иднина значи ќе биде само еден делоден поголем проект, односно поврзувањето со патеката до Билјани Мишбори, реконструираниот кеј кој што се планира и така натака, така да мене би ми било драго доколку така се третира како иницијална каписта за почеток на овие работни активности, иако не би сакал во ниен момент да си припишувам никакви заслуги кон мене, значи сепак јас сум дел од ова локална самоуправа и сметам дека заедничките напори кои што ги правиме, се трудиме да ги направиме во интерес на сите граѓани, да го подобриме животот во градот. Секогаш, значи, како луѓе може и да сгрешим и да имаме некои негативни моменти, меѓутоа се надевам дека се она што е негативно сме успеале барем досега да го промениме, а позитивните работи да останат кај луѓето со добар, би рекол, впечаток и со еден резултат кој што ќе биде како мотив за сите понатаму да го пратат трендот кој што ние сме го наметнали во имплементација на активности кои што првенствено се од јавен интерес. Велат кој работи тој греши, нека грешиме помалку, ама да работиме континуирано за доброто на Охрид. Јас кажав, значи секој греши, и ние грешиме, меѓутоа ако знаеш да се ги поправиш и првенствено признаеш грешките, тогаш имаш доблест и можност да се коригираш и да продолжиш кон вистинскиот пат. Искрено се надевам дека ќе го задржиме тој пат и понатаму и дека уште повеќе Охрид ќе се подобрува во секој аспект, значи во туристички, во инфраструктурен, во економски, во спортски и така натака, затоа што Охрид е место кое што заслужува да биде место кое што илјадници години наназад било центар и на култура и на писменост и на духовност и така натака, и дека во иднина тој епитет ќе го задржиме. Интенција на сите е да го направиме Охрид поубаво место за живење. Благодарам уште еднаш за ова учество во Лупа. Благодарам на вас.